Неизвестно останува кога Струмица ќе добие нов стамбен објект наменет за граѓаните од социјален ризик. Акционерското друштво за стопанисување со стамбен и деловен простор најавуваат дека изготвен е план проект, но сѐ уште е рано да се конкретизира кога точно и ќе отпочне со градба. Не се откриваат детали ниту колку станови ќе бидат опфатени и точно која категорија на лица со социјален ризик ќе бидат вклучени, односно истите ќе бидат наменети за нив. И врз база на тоа колку луѓе, нели, доаѓаат кај нас и побаруваат такви станови, значи, поточно во град Струмица, значи, ние сме во изработка на целокупната документација за потребната социјална зграда која што ја планираме во иднина да ја градиме. Поточно завршивме со изработката на проектната документација, проектот веќе ни е готов. Следува сега фаза на дополнително средување со останатата документација, а која ќе биде поточно изградбата, односно која ќе почнеме со градба на самата социјална зграда, дополнително ќе ве известиме, бидејќи има рок за средување на одредена документација која што треба да биде потребна за самата социјална зграда. Досега се изградени и веќе доделени повеќе стамбени простори од страна на Акционерското друштво на граѓани од социјален ризик. Становите се на подрачјето на Југоисточна Македонија, односно Гевгелија, Радовиш и Валандово.